Почитван господне Ставрски, најпрви добродојдовте во Струмица. Како добар домакин, ќе ви се извинам што моравте да поминете толку неудобен пат за да пристигнете во Струмица. Верувајте, не е наша вина. Пред 5 години ВМРО ДПМН ни вети дека ќе го изгради патниот правец Струмица Радовиш. Не излажа. Само да ве подсетам дека пред 5 години ВМРО ДПМН ни вети и спортски сали, затворен базен, патишта, реконструкција на стариот театар и низа други работи. Како добар домакин, ве поканувам да ги видите затворениот базен, спортските сали. Ве поканувам да ги посетиме граѓаните на Баница, Водоча, Велюса и заедно да го видите експресниот пат Струмица-Велюса. Ве поканувам во реконструираниот Струмички театар да ја погледнете представата «Лажна преродба» во режија на Никола Груевски, која граѓаните на Струмица веќе ја гледаат два пати, 2006 и 2008 година. Господине Ставрски, како не ви е срам? Ветувате експресен пат Струмица-Штип, а за 5 години не успеавте да изградите 5 километри нормален пат Струмица-Радовиш. Ветувате гасификација која Зоран Заев веќе ја гради. Ветувате програма за култура, а не дадовте ниту денар за Струмичкиот карнавал. Ветувате подобар живот, а граѓаните се посиромашни. Ветувате ниски даноци, ветувате нови работни места, а за 5 години не изградивте ниту една фабрика. Вие, господине Ставрски, не градите. Вие не помагате, туку одмагате. Вие ги лажете граѓаните на општина Струмица. Господине Ставрски, барем да донесевте една канта за ѓубре, полесно да се ослободиме од вашата префарбана програма. А вие, слободно шетајте низ Глобал, напијте се кафе на новиот Струмички плоштад и гледајте. Гледајте како Заев ја гасифицира Струмица.